покрај тоа што сме единствени по многу нешта, единствени сме и по една друга работа, а тоа е дека културата на македонскиот народ е вечна идеологија на ВМРО ДПМН. Односно, доколку самата култура е мост помеѓу народите, несомнено е дека нашиот мост го гради токму ВМРО ДПМН. Свеста и длабочините за моќта на македонската цивилизација, врз која што се темели и денешна Република Македонија, го одредија патот односно и програмите на ВМРО ДПМН, па така да можам да кажам дека најголем дострел ВМРО ДПМН согледа, односно дострел за афирмација на Република Македонија согледа во полето на културата. Несомнено е придонесот на ВМРО ДПМН токму во дострелот и успесите и развојот на свеста за културата токму кај македонскиот народ. И можеме да кажеме дека всушност културата на македонскиот народ е општествена основа. Исто така можеме да кажеме дека за ВМРО ДПМН културата представува и стратегиски интерес, а тоа го согледуваме во изминатите 10 години. Најударно според мене е токму изградбата на нови објекти, кои што придонесоа за едно ново творење на македонската култура, односно беа обезбедени сите основни услови, односно се поставија темелите и се започна со изградба на македонската културна инфраструктура. Можеме да кажеме дека за прв пат се случуваат работи од типот на тоа да имаме всушност еден нов подем во македонската култура. Имаме исто така и процес односно се обезбедија услови за дистрибуција и рецепција на културните и уметничките добра и ред други низи на поволности, кои што секако и младите беа вклучени токму во тоа. Доста е значено да направиме една паралела за тоа се што ВМРО ДПМН има направено за културата и за тоа како се вклучени младите токму се тоа и се што СДС нема направено и најверојатно нема да направи во иднина. Можеме да кажеме дека токму со изградбата на овие нови објекти, изградбата на Археолошкиот музеј на Македонија, изградбата на Музеот на македонската борба, изградбата на комплексот музеи на Скопско кале, изградбата на Музеот на Холокаустот, изградбата на Македонската опера и балет и низа други нови објекти, како и самото осовременување на голем број на поставки и музејски објекти надвор Скопје, односно на целата територија на Република Македонија. Всушност, придонесоа за еден нов момент и поправија некои грешки од минатото, додека за време на владењето на СДС до периодот за 2006 година, можеме да кажеме дека културата беше во едно хорор издание. Можеме да кажеме дека всушност имаме еден темен период на затемнување и период за негрижа за македонската култура. Но за жал, можам да констатирам дека и за овој временски период, откако СДС е повторно на власт, се плашам дека ќе ни се случува сосема истото. Околу тоа, дека се подсетиме за големиот дефицит на кадри во самите културни установи, за самата невалоризација на самиот труд на вработените, за нерешениот статус на невработените во нивното време, за немањето на стимулативни мерки за потикнување на самото културно действување, придонесе да Македонија мора да гради, односно да започне со
еден нов процес, а тоа го започна токму ВМРО ДПМН. Можам да кажам дека младите се цврсто вклучени токму во овој процес, во процесот на развивање на самата култура на македонскиот народ, со низа на почнувајќи пред се дека се вработени голем број на млади луѓе токму во овие установи. Потоа можеме да кажеме дека имаме стотици книги и нови изданија кои што се токму преведени од млади автори. Можеме да кажеме дека голем број на млади луѓе аплицираат и добиваат проекти во областа и дејноста на културата. Можеме да кажеме дека откако ВМРО ДПМН е на власт, се случува една културна ренесанса и преродба која што секако ја офаќа и категоријата на млади луѓе. Како магистар по археологија, ќе напоменам и за еден друг проект, кој што беше дел од проектот, односно од сетот за мерки за млади, односно амфитеатарот односно театарот во Скопје. Станува збор за мерка која што беше наменета и се надевам дека ќе продолжи во иднина, и еве јавно апелирам до новиот министер за култура за да продолжи токму со финансирање и завршување на оваа мерка, каде што всушност е предвидено да најголемиот театар во Македонија, театарот во Скопје, прерасне во едно место каде што ќе се одржуваат културни манифестации и настани, каде што главно би се оставил простор на младите. Станува збор за театар кој што е изграден во првата половина на вториот век од новата ера. Всушност станува збор за веќе истражен дел, каде што веќе и треба се започне процес на конзервација со цел да го добиеме крајниот продукт. Би напоменал и други проекти, како што се набавка на подвижни бини за изведување на културни манифестации. Би го напоменал проектот и бесплатна средношколска среда, каде што всушност им се обезбедува бесплатен влез на самите средношколци во културните установи. Би го напоменал и проектот и за бесплатен влез на студентите секој четврток. Сакаме овие проекти да се испочитуваат и во иднина, но апелираме и за тоа сите проекти кои што не се уште започнати да бидат завршени токму од владата предводена од СДС.